Добар ден, почитувани гледачи, ви благодариме што сте со нас да го започнеме ова ново издание на емисијата Очи во очи на телевизија 24. Полицискиот билтен секојдневно, веќе со месеци, го полнат случаи поврзани со странски работници вработени во македонски фирми кои едноставно исчезнуваат. Работниците се претежно од Непал, Индија, Пакистан и Филипините. Бегаат и групно, но и индивидуално, како што е последниот денешен случај со младата 25-годишна непалка. Иако имаат договор за работа, обезбедено сместување и работни визи, а нивниот внес во државата чини до неколку илјади евра, на сметка на работодавците, тие си заминуваат ненајавено, без известување за своите работодавци, оставајќи ги практично на цедило. За сега нема информации споделени од страна на МВР за избегани работници кои биле пронајдени од страна на полицијата, пошто се препоставува дека тие нелегално продолжуваат кон европските земји, а ја користат Македонија само како транзит држава. Со ова веќе имаме искуство за време на бегалската криза, кога и илјадници само транзитираа низ државата, а на една рака се бројат тие кои остана и побараа азил. Но сепак не помалку важно е прашањето во какви услови работат странските работници кои доаѓаат на работа по конфекциите и градежните објекти, веќе сепак знаеме дека токму на овие работни места во минатото имаме голем број на прекршување на работничките права. Иако нашите плати можеби не се некоја премија за пакистански, непалски или индиски стандарди, сепак тие земји се со понизок животен стандард од нашиот, па што ги тера работниците масовно да бегаат од државата. Кои се условите, работните услови за нив, наспроти за нашето локално население? Се поставува прашањето дали увозот на странски работници во државата за сега е невозможен, непрактичен, кој треба да гарантира дека странските работници на вистина ќе останат во државата според нивниот договор за работа и, нели секако, работна дозвола за престој. Ова е нашата денешна тема. Дискусијата е отворена со веќе првиот гледач, кој што доколку е на линија, можеме веднаш да го вклучиме. Доколку се слушаме, повелете во програма сте. Добар ден. Повелете. Дал да плачеш, дал да се смееш. Ова беше потек на предходната влада, на предавниците од СДС под команда на ДУИ. И што да кажам? Извадете податок, еве, док сме во емисија, колку невработени има во Македонија, ќе видите дека се над 100.000. И ќе видите дека над 70% имаат она, што се вика, просечна плата и преживуваат во Македонија. И сега некој да ви дојде од странство да работи од дека, а ние сме најсиромашната земја на Балканот, затоа што е испокрадоа овие политичариве, затоа што се плашат како ѓаволот крст да го донесат законот за потекло на имот, конфискација и големи затворски казни, за сите апаши до сега, што биле политичари, затоа што во затворите имаме само ситни криминалци, дури и невини луѓе, а не видовме како Јанева ја ставија во затвор, тоа е во ред, но 300 и кусур илјади евра што ги лапна, никогаш не ги врати. Што има народот од тоа? Значи, редко некој да влезе во затвор од овие што биле на функција, а не видовме па некој да врати ни денар, што се вика. Тука е целата приказна кај нас и од тука потекнува се. Треба се отворат кинески фабрики во секој град, тоа е единственото решение, за да се подигне стандардот. За да можат овдека вработените да взимат. Исто така сите со лажни дипломи да ги вратат платите што ги взимале. И илјадници што не одат на работа взимат плата. Исто така да ги вратат сите пари. Додека тоа не се среди, се другово е лимунада. Па они доаѓаат тука само транзитно за да избегаат во друга држава.
Благодарам за вашето јавување. Пред да продолжиме со следниот гледач, режија само малку погласно, ако може. Доколку веќе го имаме гледачот на линија, повелете. Добар ден, убав ден. Убав ден и на вас. Благодарам. Овака, прво, странските работници не доваѓаат затоа што бараат работа. Тие бараат полесно да дојдат од нивната земја до кај нас, затоа што сме ние далеку поблиско до Германија, Швајцарија, Шведска, отколку да мора преку планини брда и да се снаоѓа некако да се кријат па да дојат до тука, а од тука да продолжат. Фактички, ние сме им одскочна даска, значи, за да отидат и фактички, еве, не знам дали има некој работено повеќе од една недела, две, но значи, кој што е на работа. Не сме слушнали, можда има, али, значи, тие не остануваат тука да работат. Значи, тие и ги ја бараат само причината да дојдат од таму, а од тука да заминат. Меѓутоа, одека е грешката, не бараме кинески работници и не знам што преходни, што рече. Не ни требат ни. Кинези не ни идат. Значи, одека требаше само нашите, оно што го спомна, преку 100.000 души имаме невработени. Па ако веќе ги имаме тие 100.000, над 100.000, значи невработени. Во тие сега претежно се неквалификувани или со мала квалификација. Ке му пратам три пати покана да се јави на одредено работно, ако четвртиот пат, значи не се јави да работи, ќе го избришам од евиденцијата. А тие се пријавува да земат само социјална помош, да користат здравствено и социјално осигурување и да сите тие работат приватно по разни фирми непријавено. Е, затоа вака ни се случува кај нас. Место ние да му дадеме можност на нашиот работник. Ние фактически нашите работодавачи ги избркаа работниците, не сакат да им дадат пари барем малку, а на овие увозните им дават по околу 1000 евра со сместување. Ви благодарам за вашето јавување. Уште еднаш ќе потсетам на тајмерот. Тој е наместен на 2 минути. Добар ден за следниот гледач. Ало, добар ден. Повелете, ве слушаме. Па видите, овие гости што доваѓаат кај нас, тие тој име како станица успут, кобаѓи ќе работат за тоа, за вона и да направат друго пат, ќе да патат во Европа. Кај нас се знаат примањата. Со кој плати ќе он ќе остани тука, како гостин да дојде да работи, стан треба да плати, ова да плати, ова да плати, он кредит треба да земи да плати такви работи. Нема шанса. Но државава наша е кутна, овие скроз напоку. СДС, сто пати ќе кажувам, па на некој му се врти во главата, за мене, шарената револуција ме спомневаат. Мене ми се чини шарено му е во главата на тој што не разбира ништо. Ја го критикувам, СДС работењето нивно е доведен ова ситуација од 90-та година навака, СДС, подпомогнато од ВМРО. И двете, не паќам страна, мавани по едни и по други, не сум ни седни ни си други, сакам да има и комшијата, и пријателот, и другиот, и третиот. Секој да може да живеј. Тако сум ја. Нека кажи некој кој ме знае кој сум, што сум. Еве, например, сега, ќе го спомнам и тоа, таравари што прави. Од министер беше, па отиде градоначалник, па однатака, и тој што беше министер го ставил директор и сега дени помош шаком и капом, дали го следува или не следува, тоа е попара во државна полница по ови речи ги пообштинјава, кај што тие доделуваат. Како се вика тоа, третја нега, петта нега, она. Само тоа работат, само делат. А тоа е на чешма што течи ситна, а да многу вирот го полни. И тука никој не обрнува внимание какви пари истекуваат. Благодарам за вашето јавување. Тресно како да се најде баланс помеѓу или потребата за работна сила и заштитата на интересите на домашните компании кои треба да гарантира дека странските работници нема да го злоупотребат нивниот престој во Македонија, но и дали имаме некоја поширока дебата за
достоинството на тие странски работници за нивните не само работнички права, туку и човекови права, бидејќи тие се дојдени овде во потрага по подобар живот, по повисоки плати, но дали се заштитени соодветно како што би бил и домашен работник. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, Асади. По програма сте, ве слушаме. Па кажа претходните дека сите тоа е транзиционна овде вака, кај на се за транзиција да одат набор од Македонија. Да одат. Ние не можеме треба за нашите што се, за нашите тука што де се вработени, да се направе преко заводот за запослување. Презајот за послување, они е за нечиски работници што треба да имат заварувачи, тејари, бравари, зидари, мајстори немаме, електричари. Тоа треба да направе сега преко заводот за вработување, а да се укинат оние агенциите што се што посредуваат. Што е тоа агенцијата зима, колку платата ќе земе овој работникот, тој му зима на агенцијата овој што е предпријатието му плаќа на агенцијата за вработување. Тука треба да се направи тоа, инако кој е тој странец што ќе работи за 25 или 30 хиляди? Еве сега, и 30 хиляди да му плаќа. Да ми стварно треба 200 евра да му дадиш. Ами храна рина каде е? 700-800 евра. А кој наш вработенет има 700-800 евра? Нека се замислат малце и овие што се предпријатијата, то се приватни и државните, стварно да се плати работната сила, да се работе снага, да можат луѓето да бидат задоволни и да не ни бегат на двор. А иначе ние немаме корист ништо од овие странците што доаѓаат. Транзита земја од тука, ќе се замират и гаш и по ноќе бегат. Што сакаме ние? Значи, нашиот народ го зачуваме, нашиот народ го задржиме, тука да имат корист и со фамилијата да може утре станци остануват, да му помогнат бе стар човек утре, кој ќе го гледа? Па домови немаме и пензионерски домови. И скапи се тие домови, никој не може да ги плати. Со една пензија мала, кој ќе го... Благодарам за вашето јавување, но ви интересно дали веќе се создаде која лоша репутација околу овие работници кои доаѓаат од Непал, Индија, Пакистан, Филипините, така натаму, поради избеганите работници од нив, но доколку само на почетокот на оваа летна сезона пристигнале околу 600 работници, притежно нели да работат во гостителскиот сектор и пред тоа имавме голем број на пристигнати работници, значи сигурно бројката е некаде над 1000 странски работници, од нив според досегашните информации се избегани еве, како да ги наречеме, не знаеме кој е правилниот термин, но еве да кажеме дека навистина избегале и од државата и од работното време, секако не се сите тие кои што пристигнали, има голем број што остануваат да работат и да живеат во Македонија, па не ли зборуваме и за нивните пристојни услови за живот и работа и тие да сакаат и понатаму да останат во државата, нели не се сите оние кои што дошле само за да го злоупотребат нивниот престој во Македонија. Добар ден за следниот гледач. Зато... Дали ме слушате? Јас ве слушам. Повелете. Ти ме слушаш? Јас ве слушам, да. Супер. Значи, овие непалциве и бурманците таму и од што доаѓаат од тие држави, си се луѓето многу паметни. Значи, тие не се вчера тука по Валканов, уште на времето тие уште давно ја идеални цели колони према Западна Европа и знаат многу убаво дека овде кај само оскошна даска. Та и ниф од таму од кај што бегаат е подобро него кај нас тука. Ние сме дамбетер од ниф со работнички услови, со владење на право, владење на државата и да ги речам стопанствениците. Нашите стопанственици се исто како оние што чувале гладиатори во кафези, во римско доба, во рабовладетелство. Значи,
така ги третираат своите работници. Тие се бездушни, без емоции и на работникот гледат како на потрошен материјал, како што беше на зафрканција со Цацко од К-15, која се изгуби едно дете таму вода, и одма вика, дај друго дете. Е, така функционираат нашите ни мили и драги бизнесмени, затоа што сите се скоро дел од транзицијата што направи Бранко Црвенковски. Бранко Црвенковски губи поим работникот, ги спорсира сегашниве тајкуни да прават што сакаат, да дивеат и да манипулираат и со сите влади што ќе доаѓаат на ред во оваа држава, ненормална работа со благослов на Калето или Америчка амбасада или наречено Америка. Значи, луѓето паметно си прават, доаѓаат тука и да ги... Прави, благодарам за вашето јавување. Веднаш продолжуваме со следниот гледач. Дали се слушаме? Се слушаме и тоа многу сериозно, почитувано од Титовке. Видете, јас како Диме, прво ве поздравам и знаете што се прашувам. Она што се случи вчера во парламентот, па ние не да имаме странски работници во нашава сакана Македонија. Кој е мештанин работник, после на вчера што се случи во парламентот? Па ние македонците сме странски работници. И се мачиме. И ке се мачиме доживотно под овие услови. Срамота и гревота. Еве зошто бегат младите? Директор на улици и патишта во Битола, вработен со фалсификат диплома за средно одделение. Десна рака на, како се викаше, Коце Трајановски. Дали вие тоа го имате регистрирано? Фалсификат диплома, член на Бленд, што е, не е ни битно тоа. Почитувана, вие спомнавте овде снимале од странство наводно избеглици. 600.000, така? Утре идам за Хрватска. Утре, пато, здраве Боже. Знаете ли го Хрватска, Липа наша, 250.000 странски работници има. Им се малку. А знаете зошто? От опис и попис на работното место, таму се почитува. Овде кој опис и попис? Се е лага и се е, ако може да се подмет. Па и тој странски работник во наводници што дошол овде заприметува со кого си има работа. Со нечесни луѓе, со мрачни појави, со измамници. Ке си одат? Како си одат нашите млади масовно, така и они ке си одат таму кој што е пубо. Благодарам, се најдобро, пријатно. Благодарам и вам за вашето јавување. Примерот, односно корелацијата со бегалската криза, беше само да ги поврземе тие две случувања, како пример за порозноста на нашите граници и можноста е вака незабележано да се помине, бидејќи до сега МВР нема најдено ниту еден избеган работник кој што дошол овде од странство. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, ако се слушаме. Се слушаме, да, повелете. Па многу го нешто кажа предходниот гледач. Меѓутоа, секој дојде за подобро. Кај нас, за жал, нашите бегаат за подобро, а сите кој дојдат и кој ке видат, а што си имат замислено, значи, тука веќе нешто не е во ред. Значи, замислуват подобро, го замислуват доста подобро. Меѓутоа, кога ке го видат на дело, така да нормално дека одате. Сеја викате, немате на граничните премини. Па овие сите што дојат, не дојат на гранични премини. Значи, ние колку што знаеме, ние имаме еден куп нелегални премини и нормално кај нас не функционираат тие нелегални премини со заштита и кај нас кој сака може да дојде. Значи, ние имаме за жал, луѓето квалитетни бегат, затоа што во државата постојат многу приватни факултети и буквално скоро сите се со дипломи. Значи, кај нас не е проблем воопшто да добиеш диплома од високо образование. Така да, и тука више е револтот голем.
И сите тие што се до дипломи од високо образование, никој не сака да работи, било што да речеме, секој бара да дојде на некоја функција. Како исто гледаме од оваа другава коалициона партија, што е, значи, све се лица на функција. Значи, они бараат, ние имаме странски државјани, да видите го вие што е вториот човек во државата на парламентот, тоа не пувало си рече од Косово, па после као мајка му, па врти као киша ако Крагуевце. Значи, ние во парламент имаме страни државјани. Секдека имаме. Вие имате во здравство. Ете, таа имаше од Албанија донесен една господја. И сега има 100%. Значи, да се направи една ревизија, вие ќе видите дека во здравство врие овај од друга држава. Значи, не речеме работна сила, меѓутоа, се на функција. Благодарам за вашето јавување. Дали имаме следен гледач на линија? И сепак тука ќе треба да направиме кратка пауза за рекламите, да ги проследиме, па ќе продолжиме нашата дискусија. Се враќаме наскоро. Се враќаме во емисијата Очи во очи, ја продолжуваме нашата дискусија со следниот гледач. Дали сте на линија? Ало, добар ден. Добар ден, ве слушаме. Па ја мислам дека прво треба тие што ја донесува оваа одреба за увоз на работна сила од странство да се пратат на психијатр Кичи Преганов. Зашто тоа може само да го направат луди луѓе, да ти кажам право, и по мене болни кои ги ме луѓе. Зошто го кажам ова? По мене е легален шверц или трговија на луѓе. Ова е одскочна даска за легален влез во државата, а после тоа по црни патишта се знае кај завршуваат тие луѓе. Крват. Зар имаше некој паметен во оваа држава што мислеше дека некој странец во обкружување кај што имате држави околу вас продаваат по 1000 до 1500 евра плата за тој тип на луѓе што ги везувате, дека вас ке ви седи во државата за 500 евра. Сакам баш да го видам кој е тој паметен мозок. Тоа е едната работа. Втората работа, ја дека со работната сила во државата веќе проблемот го гледам во институциите. Зошто го гледам во институциите? Ние имаме 27.000 работно способни социјални случаеви во државата, ке ме молам. Што прави Бирото за вработување, што прави тој Министерството за труд и социјална политика? До кога ќе дава на лебари пари да социјална помош, а при тоа тие истите да работат во Германија или во Италија и да доаѓаат само да взимаат социјална помош. Кога ќе се направи ревизија кој се во оваа држава взима социјална помош? Како што рече господинот од Охрид. Зашто да нема како ако може една Шведска да ви дава три пати понуда за работа па да ви дава социјална помош, зашто тоа ние да не го воведеме од нека? Пазете, ние за работници во фарма увезовне непалци. Големата филозофија да работите. А викаме, имаме 27.000 или имаме проблем со 100.000 луѓе со ниско образование. Па тие што ќе им правиме? Ќе ги ставиме председатели на држава? Се знае дека тие ќе работат обшти работи. Немате на друго место каде. Тука ја гледам вината ја во системот и во институции. Благодарам за вашето јавување. Интересно. Мистина, и да размислуваме во таа насока дали единствениот заштитен механизам на креаторите на овие политики за увоз на странски работници. Беше надежта дека едноставно Македонија може би е подобро место за живење од колку Непал или Пакистан, да кажеме, па затоа работниците нема да сака да си заминат. Какви механизми ние имаме всушност со кои што ќе се регулира овој процес и домашните работодавци нема да останат со покуси ракави. Добар ден за следниот гледач. Ајде, добар ден, Афродита. Добар ден, ве слушаме. Поштовање до вас, до вашата екипа, до сите слушатели и гледачи што се јавија. Почете до само здраве, господ, да ни дава друго све ќе биде. Мој коментар е вака. Странските работници видуат дека Македонија е воз безвозен ред. И затоа бегаат. А најголем виновник до ова што рекоа да увезат странски работници е Ангел Димитров, председател на работодавците на Македонија. На која функција? Како мислам, на кој работодавци? Тој им го смути паметот на тие од владата, видува дека нашите работници барат големи пари, по голема плата, дај ќе увезиме ние. И затоа викам, видува странските работници Македонија воз безвозен ред и си забега. Ете, тој е Ангел Димитров, го знаеме, многу е сладкоречлив на збор, ама тие работници што ги држи тој од Свети Николе, кај што сектор има, тие се знаат. Се сложам со господинот Любчо и со сите тие. Зашто е важна
Статистика во една држава. И статистиката во овој сегмент е многу важен. Не би рото да има таму еден куп што зима джабе пари. Да се знае бре колку има способни, колку неспособни, колку полуспособни. Затоа е статистиката. И закон има. Човека не, некој ќе зима социјална, ќе работи по Германија, по Хрватска, по Ована. Законот, хаос е кај нас во сите сегменти и во овој сегмент што го денес што дискутираме. Во тие правни демократски држави ги нема ове работи. Ние уште долго години, уште многу години вака ќе си правиме мобет, а вие уште долго години нити вакви ги ставате. Никакво решение. Само Словенија, словенци 10 години да не опрат. Биди ми поздравена, све најдобро. Поздрав и до вас, ви благодарам за вашето јавување. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, госпожа Афродита. Повелете. Ава, и Лјупче многу убаво каса, секојако подржавам. При 27.000 социјалци, ние да увезуваме работници. А да им даваме социјална помош. Па дајте да направиме преквалификација. Молери, зидари, плочкари, градежници, зашто тоа државата не го направи? Или господјата што кажа дека од странство во здравство ваму таму работат. И таа е во право. Зашто ние немаме тука? Или не сакаат, може би нашите не сакаат да работат за таа плата? А се жалат на телевизија дека трпат за леп. А овие што е поминуваат нашата граница, што сакат да останат тука, не остануваат они тука, тоа им ја азрил за да побегнат на друго место кој останува во Македонија. Никој. И тој што го критикува Шарена, па тој многу правилно збори човек, ако треба ќе критикувам и позиција и опозиција. Ја не ми е мене јасно како да имаме социјални случаеви незапослени, а да взимаме од друго место работна сила. Тоа е нешто, не знам, ајде да не грешам, душа као договор, као нешто, не знам. Толку ви благодарам, пријатно. Благодарам и вам за вашето јавување. Дали не сакаат или едноставно работодавците имаат други услови за странските работници, а други за домашните, малкуте сведоштва на странските работници кои се согласиле да говорат со новинари, бидејќи нели се плашат од исходот што понатаму е велат дека нивните услови се всушност малку подруги, еден ден во неделата за одмор работат и по 10 часа, односно нели некои законски обврски кои работодавците ги имаат спрема локалното население, изгледа дека ги немаат спрема странските работници. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете. Поздрав до своја средита, поздрав до гледачите на вашата телевизија. Поздрав и до вас. Благодарам. Види, нема да зададам став причината зошто странски работници, мислам целосно, зошто странски работници се одлагаат и после за брзо време вративат од Непал. Защото има таму една држава Бангладеш, што е многу голема, 170 милиони жители, има неработени колку сакаш, и платата, прочитав дека е околу 100 долари плата таму, и са овде имаат околу 500 долари. Има многу причини. Мислам дека почетокот секоја држава кај што одат странски работна сила е пример и Словенија. Почетокот и од таму бега. Тоа е пред 15-20 години кога почна се осамостујавне, пред 30 години. Сега више и таму се спорија услови и подоби, така и кај нас. Почетокот мислам дека секаде е тежок за странците. Тоа е навикнување, јас сум бил малку, навикнување на менталитетот, на животот, на луѓето, на ова средината, па сместување, тоа. Многу работи се тука причина за да останеш, да се одлучиш, бидејќи не си од тука, значи не си. Ако си тука, ќе гледаш нешто друго, што причина некоја да најдеш. Ништо, платата може би не е толку, тоа што доаѓа, по 100 евра, овде со 500, може би ќе живее некако. Сместување, дали имаат, читам денес некоја господја млада од Непал, мисля, че ни беше 25 години, ја нема, трагаат во Охрид, се случи во Охрид. Ама неколку пати така и во група по 5-6
заминуваат од држава. Јас мислам дека ова ќе се среди постепено. Народот, они од другите држави секогаш одат, де ламо, де таму, и сега државата ќе најде кај што најдобро ќе му биде за сместување, плати и сите работи кои ќе се сложат во мозаикот, така да тоа ќе остане. Ете толку за оваа тема, поздрав. Благодарам за вашето јавување. Дали може би по низата на случај на странски работници кои избегале, очекувате Министерството да е намали квотата за странски работници или сепак нема да остане ништо, односно ќе останат работите какви што се, нема ништо да се промени и ќе се надеваат дека работодавците ќе им понудат подобри услови на на странските работници, се извинувам. Дали очекувате нешто да се смени, уште колку работници треба да избегат за да се вклучи алармот кај надлежните? Добар ден за следниот гледач. Добар ден, Афродита, поздрав до тебе. Поздрав и до вас, повелете. Па и Словенија не е тоа што беше пред 2-3 дена на нашиот автомобилист, иде во Словенија, ма украдува опремата. Така да не е баш све идеално и секаде. А овие работници странски се чисто малери, баксузи. Они која навалија во Македонија, сада се ма беше на власт и тогаш цветаа рози, големи плати, убави услови за живот, арнама живи им баксузи, дојде у меѓувреме ВМРО на власт, се сменија работите, платите се намалија, условите се влошија и нормално е да бегаат. Само тоа е во прашање. Иначе овие нашиве социјални случаеви, има некој статистика на која возраст е и што може да работат. Дали може да бидат кувари, например? Дали може да бидат келнери? Има некој таква статистика, знаат ли што работат? Па еве сега ни Скопје прошетајте, ја случајно работам надзор на една зграда, има странски градежни работници. Не бегаат тие, че нема друга квалификација за на запад, веројатно, и работат еден куп странци. Овие што бегаат, веројатно имаат подобри квалификации, финансиски подобро стојат и може да се знајдат на запад. Ова, како го замислувате вие капитализмот, не знам, гледачи? Секој гледа профит. Тоа е капитализам. Странските компании, зашто ги носат кај нас фабриките по Србија и по други држави? За да имаат поефтина работна сила, да имаат поголем профит. Како сакат они да ви донесат од Германија фабрика, а да те плаќа како во Германија? Кај го има тоа? Па ќе се држи фабриката во Германија. И недостигот на работна сила не е од причини што некој нема, не е задоволен од платата. Нема млада работна сила, старе е населението. Во тоа е проблемот. Зашто е проблемот во Хрватска? Зашто толку работници фалат во Хрватска? Истото е. Имаат подобри услови. Благодарам за вашето јавување. Секако дека нема само во Македонија увоз на странски работници и тоа токму од овие земји, цел регион се соочува со зголемени барања за работни визи од токму од овие земји, Непал, Бангладеш, Пакистан и така натаму, дури еве има и работници од поранешниот Советски сојуз, Узбекистан, Казахстан и така натаму, кои сега за сега не се толку присутни кај нас во Македонија, но се во Србија, Црна Гора и тој регион што сепак се смета за понапреден од нас и во однос на платите и во однос на стандардите, но еве понатаму е се поизвестно дека ќе се соочуваме се посериозно и посериозно со недостиг на локално население за работните места кои што ги имаме отворени. Со тоа се препоставува дека ќе увезуваме и понатаму работна сила, но затоа имаме и институции, имаме механизми кои што можат да понудат и заштита за нашите работодавци, но секако да ги заштитат и човековите и работничките права на сите работници, без разлика дали се локални, домашни или странски. Добар ден за следниот гледач. Дали се слушаме? Да, се слушаме. Повелете, во програма сте. Па видете, јас исто имам мислењето како и Лјупчо Драдишани, овие што се дојдени тука од Непал или не знам Индија, ова, или се ментално поребетени, или се поизлажани од работодавачите, инвеститорите што им се газите на фирми, дека овде ко Македонија тече мет и млеко.
ке јадат, ке пијат, ке уживат, нема да работат, или ке работат, ако работат, сигурно по 2-3 евра плата. И ајде, има како што тага луѓе, ќе се изложат и ќе дојдат. Ама штом ке сгадат ова тло, и штом ке видат како работат и какви услови има за работа, еден ако остане само, значи мора да е ментално поремете. Предходникот што рече, работат странски фирми тука, да, кинеските фирми работат из Македонија, прават патишта, прават ова. Ама мислиш кинезот ке му работи за 500 евра? На овие услови и на ова температура. Не бе, батка, ке му работи, јас ке идам на терен, да, ке работам, ама ке заедам 2-3 евра плата, а не со 500 евра да ме он уценува мене овде и да ми дава, да ми носи патлиджан и пиперка на објект да јадам. Исто така, ово што речено, што спомна за времето на СДСМ. За времето на СДСМ беа избегници. Дали еден останал овде, еве да ми кажете, вие телевизија сигурно знаете, дали еден останал овде? Не. Од таму кога идеше колони од Делчев, од Гевгелија, према, не знам, према Србија горе да бегат, полиција ги фатила и тие ги прашувале полицајците, колку зимаш плата? Он рекол, 400-500 евра. Ма ајде би ти со нас, што чекаш, што седиш овде? Така да еден нормален човек да дојде и од Непал, и од Индија, од Замбија, и од Танзанија, не знам, и од краде, само мора да биде пореметен да би останал тука да работи. Толку убав да е дивот. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Сепак да не ги подценуваме сите оние кои што станале во државата, тука работа, тука се трудат и тука гледаат својата иднина. Добра ден за следниот гледач. Дали ќе ми уклучите? Ви укучуваме, повелете. Па, нормално, некој што треба да каже вистина, нема да уклучите. Фала повелете, много. Вие сте на рета, имавме предходно гледач. Не сум гледач. Ајде, уклучете ме, ајде. Можеме да го исклучиме гледачот, имате 2 минути, доколку ги потрошите на расправија, не знам што би можеле интересно и полезно да слушнеме од вас, што ќе биде продуктивно за нашата понатамошна дискусија. Затоа продолжуваме веднаш со следниот гледач, доколку сте на линија, повелете. Добар ден, Македонија. Ве слушаме. Па јас искрено жалам што наши македонски граѓани, македонци и други, заминуваат од наша Македонија, а Македонија има толку можности за развој. Словенија, таму не знам, Данска, Белгија, Холандија, таму сигурно се држави кои имаат некада територија околу нас. Но таму во тие Холандија, не знам, Белгија живеат неколку милиони повеќе народ, многу успешни. Е са тие биле и колонијални држави кои ден денеска така народски кажано цицаат огромни богатства од тие земји во кои биле колонисти, окупатори, робовладетели. Но, жал ми што наша Македонија, поготово во овие 33 години, независна Македонија, не имаше чувство кај дел македонци за своја држава. И ден денеска голем број македонци нема чувство за своја држава. Да споредиш словенци и македонци, огромна разлика е. Словенците беа најпривилегирани во СФРЈ, со фабрики, индустрија, нуклеарна централа, нали, со пари југословенски изградена и многу така работи. Како народ, нали, почитуван, привилегиран, огромни пари, милиарди инвестиции, но тие пак беа словенци и во СФРЈ и сега се словенци. Еве сега Олимписки игри, словенците 90 спортисти има, ние се думнина. Ете која разликата. Ама кај нас ние најпонижени во СФРЈ, најискористени, најпонижени на било кој начин, најголеми Југословени спаднахме. Секој ден се расправаме дали сме македонци за Македонија или сме Југословени за пропадната, банкротирана СФРЈ. И така губиме многу време, нерви, раздор. Затоа велам луѓе, Македонија рај земја, само треба да се има чувство, љубов кон незе и купување македонски производи. Така се живее Македонија, а не со омраз. Ви благодарам за вашето јавување. Сосема при крај на нашата емисија. Едно по-обширно прашање, секако голема дискусија би можело да се создаде околу тоа, но и вето колку имаме недостиг на работна сила од домашното население, тие кои се
тука, кои живеат во Македонија, слободни се за работа, односно се уште се невработени, но не ги прифаќаат овие услови или плати кои се понудени, дали полека ќе се затвараат цели сектори низ државата, доколку сега силно се погодени текстилниот сектор, преработувачката индустрија, градежништвото, угостителството и така натаму, дали полека, но сигурно ќе видиме целосен колапс на тие сектори. Добар ден за следниот гледач. Ало, добар ден. Повелете, ве слушаме. Младите се изсегуват за тоа што тука не и са дадени доволно средства за обстанок. А тие што доваѓат од страна, што се треба да работат тука странските работници, никој не би работил за 200 евра, колку што му нудат тие работодавачите, газдите, затоа што со 200 евра тај не може месецо да го прекара. Он не се дигнал од Непал или од Индија да дојде тука за да работи за 200 евра. Воа Македонија ќе биде само транзитна земја што они ќе минат низ неа и ќе се продолжат на запад. А македонците ќе се иселуваат нон-стоп и ќе останеме само ние старците тука и младите ќе бегат у страна, у странство, а ние старците ќе останеме и ќе чекаме кога ќе си умреме, така да од оваа држава нема ништо да биде. Нима ние било, ники биде. Треба да се обрне многу внимание на младите да останат тука, за да се развива стопанството и да имат од што да обстанат. Не може да работе некој цел ден на сонцето тамо како градежен работник за 300 евра, а некој службеник да клате вратата и да взима 500 евра. Тоа логика нема. Затоа што тај цел ден и живото си го става на коцка тамо дека што работе. Може да загине на тоа работно место, било да е на градежништо, било да е у рудник, може да загине и за да однесе на парче леп дома. А онај ки си клате вратата, ки си взима платата и ки му се качува секој месец парите процентуално, они ки си бегат со платите, со пензиите, со шо? Ви благодарам за вашето јавување. Ли може би тоа е некоја сурова вистина која што не очекува, но сепак еве се надеваме на поголем и поактивен диалог помеѓу властите и сите овие синдикати, институции што ги имаме за да се обезбедат подобри услови за сите, секако нели треба да се грижиме најпрво за домашните работници, да им обезбедиме на нив повисоки плати по соодветни услови, но секако тоа е само еден дел од проблемот и понатаму ќе имаме сериозен недостиг на работна рака, но еве интересно е кои построги мерки треба да се воведат за да работодавците да бидат мирни, институциите дека работниците ќе останат во земјата, каде на пример трудовиот инспекторат со почести инспекции на сите овие места каде што работат странски работници. Добар ден за следниот гледач, доколку го имаме. Ало. Повелете во програмата. Вака се, мене искрено кажам ме радува што бегаат странски работници. Иначе овде ќе стане врвулица на странци, ќе бидеме малцинство во собствена држава. Значи, тие работници овде се донесени како штрајк брехери, за да ги натерат домашни работници, кога почна да раснат платите, и административно, и реално, почна да растат платите, и сега работодавци, кои се научени на големи профити, да угнетување, буквално кажено, на работната сила, сега доаѓаат во ситуација да не можат да најдат работници, им паѓа профитот. Значи, сега да не се навеќам на теорија, ама Маркс сугово рекол на времето, профитот и богатството го создава директниот труд, не фотелјата во некоја канцеларија. Така да прво треба се направи не реформа, туку да се поттикне работодавците да ги да дадат подобри услови за работа за нашите работници. Еве сега на мала дигресија,
на македонска телевизија гледав, еден чува овци, вика, треба да плаќам на државата, за да ги носам овците во планина горе, за да пасат, и да се борам после за субвенции, за цени, наместо пашарината да биде бесплатна, да им се возмежи пристапен пат на полјоделциве до нивните ниви, да се та зелената нафта да биде многу поевтина, уште поевтина, за да имаме домашно производство. Домашното производство ја го прави богатството на државата, не профитот што го прават некои поединци. Например, се има кампања против производство на домашна струја од фотоволтаици, затоа што профитот го прават оние кои везуваат струја од странство. Значи, тоа кога еднаш ќе се смени кон тоа погледот на нашите работодавци и на самата држава, тоа... Благодарам за вашето јавување. Ве уште наш конкретно емисијата ќе предупредам повторно за таймерот. Погледнувајте го од време на време на екраните за да не бидете прекинати пред да се доискажете. Дали имаме следен гледач на линија? Добар ден, Афродита. Добар ден, повелете. Па предходниот изгледа не прочитал некој вестник или не информиран. Па овакво, две третини од граѓаните што се вработени взимаат помеѓу минималната плата и просечната, што е катастрофално за една држава. Катастрофално за една држава. Ни една држава нема такво. Да взимаш ти плата измеѓу просечна да ти биде измеѓу минималната и просечната плата. 66%. Катастрофа е од државата. Зашто бегаат странските работници? Вице-премиерот Битичи не јавуваше уште тогаш странски работници, странски работници, странски работници. Ја уште тогаш го критикувам. Дека тоа што ќе го донесе не е уред, дека тоа што ќе го донесе ќе му избега. Не седа тука. Прво и прво, Афродита, ние сме не цивилизиран народ, не културен народ. Ако примиш црнец, со црна боја, еј, види го каков е, види го кој го донел овој, или ако примиш кинец, истото тоа го збор. Е, сега, види, Афродито, што ми се случи мене? Порива, ја идам у македонски брод на треск. Е, браќен пар со две деца и тоа 15-16 години. И лова триви. И знаеш како? Абе, сум се сгрозил до толку дали не цивилизирани наши. Вика, види ги србиштава дошли овдека да ловат. И ја изреагирав на тој, одма. Му изреагирав. Абе, не знам у која држава живеам више. Озбилно ти кажам. Партизирана до крајност, до крајност. Не цивилизирана до крајност. Но ви благодарам за вашето јавување. Секако ова е многу актуелна тема, ќе се потрудиме со најновите информации и податоци да ја отвориме наскоро. Се позабележлив е недостигот на работната сила, како и масовните исчезнувања на странските работници. Колку се отвори дискусија кај надлежните институции, би било интересно и ние да ја проследиме повторно таа дискусија, овој пат со нашите гледачи. Благодарам што бевте дел од денешната дискусија. Останете со програмата на телевизија 24, следи централниот дневник во 17 часот. Секој добро!